Одличен доминантна сезона за пионерките на Стипот Штип, откако младите ракометни таленти регуларниот дел од сезоната го завршија на првото место со 29 бодови, а пред големите ракометни имиња како Металург и Вардар. Ракометарките на Стиво, предводени од искусната ракометарка Марија Анчева, која се впушти во тренерските води, имаат учинок од 14 победи, едно реми и еден пораз, со вкупно 29 бодови на своето конто. А Стиво го има најефикасниот напад со постигнати 375 голови и втора најдобра одбрана која прими 214 погодоци, зад онаа на Металург која е најдобра со примени 207 погодоци. Ваквата одлична сезона за Стиво е потврда за одличната и посветена работа со младите ракометни таленти, а штипскиот клуб заврши пред големи ракометни имиња како Металург и Вардар. Во рамки на пионерската женска ракометна лига во групата Б, екипата на Стиво е прво со 29 бодови, Металург е втор со 27 бодови, Вардар е трет со 16 бодови. Екипата на Младост од Богданци е четврта со шест бодови, а без бодови заврши Спарта како петопласиран. Пред пионерките на Стиво следува разигрување со Јехона од Гостивар, а доколку забележат позитивен исход патуваат на Фајнал Фор каде ќе се борат за шампионска титула.